Лидери незадоволни поради поддршката на председателот Џо Бајден за Израел велат дека нема да учествуваат на прославите на Рамазан Бајрам во Белата куќа. Ова година и бараат од администрацијата да се заложи зитен прекин на огнот во Газа. Од Вашингтон се јавува Мартин Николовски од Гласот на Америка. Мартин, кои се реакциите за одбележувањето на Рамазан? Сунчица, добро вечер од Вашингтон. Рамазанските пости продолжуваат дури и среде урнатините во Рафа, каде што повеќе од 1 милион жители на Газа бараат безбедност од воената офанзива на Израел. Предходно овој месец во Вашингтон американските муслимани се молеа пред Белата куќа. Расположението беше мрачно. Верниците рекоа дека страдањето во Газа многу им тежело. Откако ја презеде функцијата, председателот Џо Бајден беше домаќин на муслиманските лидери, продолжувајќи ја повеќе децениската традиција на Белата куќа. Американските председатели, и републиканците и демократите, организираа вечера за ифтар за време на Рамазан, почнувајќи од председателот Бил Клинтон. Но оваа година оние американски муслимани кои присуствуваа на предходните настани за Рамазан, велат дека не планираат да присуствуваат доколку бидат поканети. Роберт Меко од Советот за американско-исламски односи вели дека оваа одлука се должи на неуспехот на администрацијата да одговори на барањата на муслиманската заедница за итен и траен прекин на огнот во Газа, но и запирање на испораката на оружје на Израел. Од друга страна, прес-секретарката на Белата куќа, Карин Жан-Пьер, за Гласот на Америка изјави дека не се објавени настани поврзани со Рамазан, но и дека имале средби со представници на арапски, муслимански и палестински заедници за да разговараат за нивните ставови. Мартин, како изминативе години се прославуваше Рамазан во Белата куќа? Пропалестинските демонстранти постојано ги попречуваа настаните на Бајден, зашто Белата куќа веројатно би сакала да избегне такви сцени. Но не е прв пат празникот Рамазан во Белата куќа да биде засенет со контроверзии. Некои американски муслимани ја бойкотираа виртуелната прослава на Бајден во 2021 година, кога насилството ескалира во Газа и уби повеќе од 260 палестинци. Во 2018 година председателот Доналд Трамп беше домаќин на дипломати од земјите со мнозинско муслиманско население, но не покани ниту една американска група чии членови ја осудија реториката и политиките на Трамп, за кои веруваат дека се антимуслимански. Но многумина велат дека нивниот гнев тогаш не бил ништо во споредба со бесот што го чувствуваат оваа година. Други пак водат активна кампања за да обезбедат Бајден да не освои втор мандат. Белата куќа вели дека активно се ангажирала со арапските и муслиманските американци по нападот на Хамас на 7 октомври. Но за некои од заедницата тоа не е доволно и одбија да се сретнат со представници на администрацијата на Бајден. Сунчица? Благодарам, Мартин. Мартин Николовски се јави од Вашингтон. Се одбележува светскиот ден на среќата.